Да, се враќаме во студиото. Како што најавивме, тука е професорот Дејвид Глас, предавач на факултетот за компјутерски науки на Универзитетот во Алстер во Северна Ирска. Професоре, добре дојдовте во Студио 10. Како што најавивме, ќе разговараме за вештачката интелигенција. Professor, welcome to Studio 10. I said that we are going to talk about artificial intelligence. Let's start with the basics. What is artificial intelligence and how is it different from regular computer programs? Because we are talking about this all the time. What is a very advanced computer program, which is acting like artificial intelligence, and what in business will be artificial intelligence? Just to translate, што е вештачката интелигенција и како таа се разликува од една напредна компјутерска програма? Please. Добро утро. Yes, well, artificial intelligence basically does operate in terms of computer programs. So we have компјутерска програма, имаме компјутерски програми кои што всушност решаваат проблеми кои што вообичаено би ги решавале луѓе. Така што вештачката интелигенција може да симулира разумност или учење, може да делува во околина за да конкретно постигне некоја цел. Например, ќе ви дадам еден пример со медицинско дијагностицирање. Во овој случај имаме симптоми на пациент. And still, of course, a doctor will look at those patients and try to make a diagnosis. Го разгледува пациентот, опитувајќи се да постави некоја диагноза и вештачката интелигенција го симулира истото. Друг пример би бил возење на коли без возачи. Тоа е една цел која што се обидуваме да се постигне, да се стигне од една дестинација до друга секако безбедно. Perhaps it's worth distinguishing between two types of AI. Може би треба да се направи една разлика помеѓу два вида на вештачка интелигенција, генерална и потесна вештачка интелигенција. Тесната вештачка интелигенција се обидува да одреди и да реши конкретни проблеми. And vice versa. Whereas general intelligence, the idea would be that AI would be able to solve a range of problems similar to human beings. Таа интелигенција е да решава проблеми од многу поширок спектар на човековото живење. Но тоа секако се уште не е постигнато. Во моментот располагаме со тесна вештачка интелигенција. Кога зборуваме за вештачка интелигенција, мислам дека приказната почна со чат GPT, тоа не воведе во тој свет на некој начин. И сега кога ние зборуваме со чат GPT и кога зборуваме на теми кои не се секогаш поврзани со одредени прашања, туку се и по-генерални, и по-човечки, ајде да речеме, дали ние вистина разговараме со вештачка интелигенција? So, the AI is introduced to us by ChatGPT. This is how we began to learn about AI, and I think that this has made all the hype about AI in the world. But we are talking, when we are talking to ChatGPT, are we talking to some really intelligent form? Because we can ask sometimes really human questions and we are getting human answers. Or again, are we talking to a really good computer program? Or, as some even say, a very advanced browser? Right. Okay. Yeah, this is a very interesting question. So ChatGPT is it's very impressive in terms of its ability импресивно во однос на неговите можности да одговара на прашања, да генерира содржина. I would say that it really is it certainly is still a very sophisticated computer program, but it's nothing more than that. Е многу софистицирана компјутерска програма, но ништо повеќе од тоа. Мораме да разбереме дека е програма која што е многу моќна, која што има можност да процесира огромна база на податоци.
in Wikipedia, for example, Например, in social в media, Википедија, од социјалните and from books and so платформи, forth. So it draws од on all книги, of this така што information ги прибира in order сите to овие answer our информации questions. со цел да одговори на нашите But прашања. it's interesting how Меѓутоа, it goes about doing this. многу интересно како го Basically, прави what we тоа. have with Всушност, ChatGPT она кое што го имаме во and these other ChatGPT AI models, и сите they're овие basically very вештачки интелигентски complex statistical модели, е тоа algorithms. дека користи So алгоритми, what they're able to do then is work on the basis of статистички. prediction. When Оно you кое што enter може да го your question, направи they're врз essentially основа на trying to predict предвидување. what will come next, or Кога what makes most sense кога to come next. поставуваме And so it's a прашање, very sophisticated ChatGPT form of е prediction. софистицирано, And it's very одговара successful. на предвидување на But that's all it одговорите is. на нашите When we прашања think of и this тоа е as се. statistical algorithm, then I don't think we have any confusion about its intelligence. It doesn't Така што really кога ако разбереме дека ова е еден софистициран алгоритам, можеме да сватиме дека не постои некоја повисока форма на интелигенција. Значи многу точно софистицирана предвидувачка програма. Мислам дека е многу импресивно да се види колку добра е ова платформа. Меѓутоа, можеме да приметиме дека прави и грешки, едноставни грешки. Например, дава неточни информации. Да, тоа сме го приметиле, но исто така интересно е кога ќе го поправиме, тој се поправа, ја прифаќа грешката. That's interesting, but we are also seeing that when we are correcting it is accepting our corrections. It's correcting itself. To some extent it does, and so there is a sort of process we can go through of trying to ask better questions Тоа е еден in order to процес во get кој што better ние сме answers. поттикнувани да поставаме подобри But if you прашања со ask the цел да same добиеме question, подобри and I've одговори. tried this out with Јас го имам some ова examples испробано со of некои common примери. sense reasoning, where ChatGPT gives the wrong answer. And it will repeatedly give the same wrong answer at times. So I think there's a lot of learning that goes on in the background, but there are also some limitations. И сум сватил дека има ограничување ChatGPT. Мораме да разбереме дека технологијата е многу важна и ги гледаме сите јасни бенефити од технологијата, но мораме да ги разбереме и нејзините ограничувања. И да разбереме дека е многу различна од човечката интелигенција и расудување. Вештачката интелигенција често е поврзана со сложени системи, со сложени алгоритми, но имаме ли примери кои се поврзани со нашето секојдневие, а не сме ни свесни за тоа? So AI is so often associated with complex technology, but do we have some examples from our background, from our everyday lives, and we are not aware of it? Yes, we're interacting with AI technology all the time. Ние постојано сме во интеракција со вештачката интелигенција, например кога ги користиме нашите мобилни телефони, кога сме онлайн на интернет. Ќе ви дадам неколку примери. Ако размислите за социјалните медиуми и постовите кои што ги гледаме, рекламирањето и сето она нам ни е дадено преку вештачката интелигенција која што прибирала податоци претходно за тоа. Така што вештачката интелигенција се користи во тој контекст и се користи да прибира содржина од социјалните медиуми. Други примери се, например, тоа онлайн шопинг, кога добиваме некои препораки за нови продукти кои што врз основа на тоа што претходно сме го купувале, или пак филмови, препорака за нови филмови врз основа на кој што ние претходно сме го гледале. Again, AI technology is often being used in that context. Така што вештачката интелигенција се користи во тој контекст. Plenty of other examples и многу други facial примери исто така, например тоа препознавање кој што нашите телефони паметни го користат, да го препознаат нашето лице со цел да пристапиме до телефонот. Например, тие безбедносни системи во исто време се користат, ја користат вештачката интелигенција и постојат многу примери кои што се во
постојна интеракција со вештачката интелигенција. Кажете се прилично интересни, бидејќи тоа е нешто што ние го приметуваме, зборуваме, но има тука веќе се создаваат и некои теории на заговор, дека не само што вештачката интелигенција ги гледа нашите избори, туку и дека можеби телефоните не слушаат дури тоа, па потоа го повторуваат, но не знам дали тоа е вистина. Professor, we have, this is very interesting points that you said, because this is something that we are often speaking about, and we have some theories of conspiracy that even that not only that AI is reading our suggestions or our choices, that the phones are even listening to us when we are talking, and they are giving those suggestions later. Do you believe in that? If we look at some of our personal assistants these days, if we think about technologies like Alexa and Siri, this is certainly listening to us. That's how it operates in terms of how we communicate with it, perhaps to control devices or to ask questions. So there has to be a certain amount of listening Мора да има одредено our слушање voices. со цел да ги слушне и детектира нашите гласови и за да знае кога ние сакаме да ја примеме помошта од овие апликации. Така што во одред постои голема дискусија за ова. Лично и јас внимавам колку ги користам овие технологии, затоа што верувам дека еден од големите предизвици е нашата приватност и користењето на нашите лични податоци. Мислам дека тоа е еден предизвик и треба да бидеме внимателни и да размислуваме како ги користиме нашите лични податоци и да бидеме свесни дека треба да контролираме нашата приватност. Да, еден од клучните зборови кои сега се употребува веќе и во секојдневната комуникација, зборот алгоритам. Се врти околу алгоритамот, нашите животи полека стануваат алгоритми, ми се чини, и некако сега бидејќи зборуваме веќе во таа насока, се повеќе како да се потврдува теоријата дека можеби навистина живееме во симулација. Значи, one of the main words or main terms that we are using now is the term algorithm. Algorithm is used everywhere. I think in common language we are talking about every day is not that is only used by scientists, for example. And how much our lives are becoming a part of that algorithm, how are driven by algorithm, and maybe are we proving every day more and more that maybe we are really living in a simulation? Yeah, that's an interesting question. Let me start by talking about algorithms a little bit here. Започнем со одговарање за алгоритмите. Of course, all of AI technology is operating Секако дека целата вештачка интелигенција, технологијата оперира врз основа на алгоритми. Верувам дека една од работите за кои што треба да бидеме загрижени и дека треба да направиме јасна дистинкција помеѓу користењето на тие алгоритми и нештото кои што се уникатни за човекот. Верувам дека постои една фундаментална, есенцијална разлика и мислам дека тоа секогаш ќе биде така. Не верувам дека вештачката интелигенција ќе стане како човештвото во таа смисла, но верувам дека мораме да бидеме многу внимателни како ги користиме алгоритмите и една од опасностите е дека можеме да премногу да бараме од вештачката интелигенција, односно да ги задоволува нашите потреби од типот на одговорност. Така што кога станува збор за носење на морални одлуки, една од загриженостите би била наместо ние како човечки суштества кои што сме одговорни за нашите акции и дела, не можеме да ги префрлиме на вештачката интелигенција и на алгоритмите. Така што мислам дека мораме да бидеме многу внимателни како ја користиме технологијата. Прашавте и за симулацијата, дали може би живееме во симулација. Многу е популарно прашањето.
Верувам дека има многу јасна причина за да знаеме дека не живееме во симулација. Well, they might, but I will be happy to have the discussion. Многу од моите колеги би се противставиле и секако би сакал да имам дискусија со нив за ова. Ние како човечки суштества имаме разум. As a human being, I might, for example, get angry about something. Можам да се налутам за нешто. If I'm angry, I might start to act in certain ways. Почнам да се однесувам на одреден начин. Но исто така има и чувства кои што покажуваат и излегуваат од нас, прикажувајќи дека сме лути. Така што вештачката интелигенција дава аутпути. Но не постои причина да веруваме дека вештачката интелигенција може да има некакви разумни човечки искуства. And this is important to highlight that there is a difference between simulation and reality. Разлика од симулација до реалност. Вештачката интелигенција многу добро симулира интелигенција, но е симулација. Но постои разлика помеѓу симулирање и реалност. Например, да симулираме време. Временска прогноза, например. Може да симулираме да врне дожд и да не измокри, но реалноста е дека не може, затоа што во реалноста кога врне дожд, ние стануваме мокри. Така што многу се разликува од реалноста. Добро, се вратиме на разговорот поврзан со вештачката интелигенција, бидејќи ова е една друга веќе насока за која можеби би требало да направиме посебна емисија, а тоа е колку вештачката интелигенција влијае врз нашите секојдневни животи сега. Она што најмногу се зборува е дека полека ќе ги замени нашите работи, нашите работни места. Дека ние полека ќе отпаднеме како луѓе, дека нема да бидеме толку потребни. Колку е тоа реалност? So, no matter how I enjoy this course of conversation, we will go in other direction. Maybe we will have to make a separate show about this, only a special about the consciousness and where it comes from and all that. But let's get back to our everyday concerns, and one of them is, how much will AI replace us as humans regarding our jobs, our everyday lives? Are we becoming obsolete? I don't think we're becoming obsolete, but I do think that we are going to see a lot of changes taking place in terms of employment. Стануваме незаменливи, но дефинитивно вештачката интелигенција има големо влијание врз нашите професии и работи. Има одредени професии, например, професии кои што се однесуваат на извештаи, во кои што вештачката интелигенција е многу добра. Например, други сектори, услужни дејности. Верувам дека има големо влијание таму каде што бидејќи вештачката интелигенција на големо се користи, технологијата целата се користи. Дури и во сферата на компјутерските науки значително е зголемено користењето на вештачката интелигенција и најразлични софтвери, но верувам дека во многу случаи технологијата нема да го замени човечкото однесување, но ќе смени природата. Пример, софтверските инженери. Но како таа работа подоцна ќе продолжи да се прави,
Дури и сега многу фирми користат вештачка интелигенција за да го направат нивниот софтвер и ефикасност многу поефикасен. Така што во тој контекст на подобрување на некои бизнис процеси, вештачката интелигенција е корисна, така што дефинитивно ќе има влијание врз вработувањето во некои сфери, но верувам дека ќе отвори многу можности. Една од работите за кои што луѓето зборуваат е дека ќе биде прекрасно доколку вештачката интелигенција ќе биде добра ако може да ги замени нашите работи и да работи за нас. Во мојот случај, например, на мојата работа на универзитет да ми заврши некои обврски, но верувам дека има некоја вредност во однос на работата. Но доколку подолгорочно размислите, ако вештачката интелигенција продолжи да го прави ова, мислам дека ќе изгубиме нешто вредно во нашите животи, бидејќи верувам дека работата игра многу голема улога во нашите животи. Секако не го носи целото значење на нашите животи, но верувам дека е многу значајно да процениме колку е вредна и важна работата за нас како Also, who will get our paycheck? Right? It's also very important question. Yes, exactly. I think this is an extremely important question. Верувам дека тоа е многу важно прашање, затоа што постои опасност со овие технологии. Има многу прекрасни придобивки и можеме да зборуваме за нив, но една од нештата кои мене ме загрижува е дека ќе бидат богатите тие кои што ќе имаат бенефит од ова, луѓето кои што ја развиваат оваа технологија. Додека другите ќе бидеме на некој начин оставени. At the end. Yeah, I think that's the concern. So I think we really do have to prioritize предизвикува загриженост и верувам дека треба да ги приоритизираме. I think there is a danger, and I mean the technology is great. I mean, опасност, технологијата е прекрасна. Obviously, I work in this area, so I'm not. Очигледно дека јас работам во оваа сфера и никако не сум против, но верувам дека е многу важно да ги нагласиме нашата човечност. Постои опасност во технологијата која што се крие да ја понесе одговорноста која што ние треба да ја понесеме. Да, добро. Историските процеси не можат секогаш да се согледаат во сегашноста, во реалноста. Туку можеме да ги видиме отпосле, од некоја историска перспектива. Дали ова е една тектонска промена која можеме да ја споредиме со останатите такви промени кои се случиле во минатото, како што е пронаѓањето на парната машина, на моторите со внатрешно согрување или нешто слично. So we cannot often see the huge historical changes from the current perspective. We need a historical perspective to see sometimes things in its light, its real light. So can we compare now the AI? Like, in a sense, is it the AI the revolution right now? Something like, let's say, like the steam engine or the engine with internal combustions or something like that. Are we seeing a revolution of that kind right now? But maybe we are not able to see it in that light still. Yes, I think we are. I think we are seeing something that is on that sort of scale, similar to the Industrial Revolution. And just relating that actually to the question of jobs, as we talked about a moment ago, I think one of the big differences there is that in the case of the Industrial Revolution, technology in many cases manual labor. Во многу случаи го замени тој физички труд, оно кој што
koje što je mnogo загриживачко во однос на вештачката интелигенција е дека може да го обиде да го замени разумот. И мислам дека ова е дури уште позначајна револуција. И исто така постои тенденција помеѓу некои луѓе. Ова не се луѓе кои што работат во мојата сфера или пак работат со вештачка интелигенција и технологии, но да почнат да ја гледат вештачката интелигенција да обезбеди како некакво решение за сите наши проблеми, така што можеме да бенефитираме во многу случаеви, како например во медицината, но за некои луѓе ова потенцијално може да почнат да го гледат како потенцијал да ја сменат човечката природа. Но во моментов тоа не постои, но како што технологијата се развива и напредува, постои опасност да се смени човештвото и верувам дека тоа можеме да ги направиме тие паралели со индустријската револуција, но верувам сушност дека некои од промените на вештачката интелигенција се многу подлабоки од оние на... Сме го виделе тоа барем во филмовите, како се, што може да, зашто зборувате сега, па тогаш, каде е границата? Постои ли граница? Зборуваме за тоа, за моралот и етиката во употребата на вештачката интелигенција. Дали можеме барем сега да поставиме некакви граници и правила, барем да знаеме до каде можеме да одиме? So, these things that you are talking about is about the, let's say, the moral and the ethics in the use of AI. So, should we make some rules right now about that? I don't know, maybe about something similar to the rules of robotics by Isaac Asimov or something like that. I don't know. So we will have some borders in the future and to know our red lines here, because I think that what you are saying that it's science fiction now, but I think that how things are changing, it will be not science fiction very soon. I think in some cases that's right. It's maybe worth distinguishing between two types of Вреди да се направи ова разлика помеѓу двата типови на вештачка интелигенција. Некои луѓе се загрижени дека вештачката интелигенција ќе ја постигне таа ниво на човечка интелигенција, дека ќе не остави назад и дека нема да има потреба човечка интелигенција повеќе. И верувам дека ова е научна фантастика и мислам дека нема да стане факт. Постои основна разлика и во однос на тоа како јас работам, како гледам дека вештачката интелигенција работи, верувам дека постои друг тип на интелигенција. Тоа што користи алгоритми, така што прилично сум сигурен дека нема да постигне нешто како тоа, нема да го замени човечката интелигенција или пак да го уништи човештвото, како што гледаме во некои научно-фантастични филмови. Како и да е, постои нешто кое што е многу по-реално во однос на вештачката интелигенција, кое што можеме да го искористиме и во сите други технологии, например да не смени нас како луѓе. Например, постојат чипови кои што можат да се развиваат за да ни дадат некакви супер моки. И мислам дека во тој правец технологијата ќе се развива во иднина, но ова е нешто за кое што ние мораме да посветиме многу големо влијание во однос на тоа како технологијата се развива и она кое што вие го спомнавте, каде се границите и кои се ограничувањата. И мислам дека мораме да размислиме за регулатива во овој контекст.
why are we developing this technology? Но ако се навратиме назад и се запрашаме зошто ја развиваме оваа технологија, понекогаш може да биде заради тој мајндсет дека затоа што можеме да го правиме ова, но верувам дека треба да бидеме многу внимателни. И дури некои од овие прашања се многу шпекулативни, но постојат и многу реални нешта кои што се случуваат, за кои што треба да бидеме свесни. Овие загрижености се длабока измама кои што ја користат вештачката интелигенција за да продуцираат видео содржина кој што изгледа многу реална. И јас би бил загрижен за нејзиниот потенцијал во политиката, например, за манипулирање на политичките системи, бидејќи технологијата е многу реална, така што верувам дека треба да внимаваме на овие нешта, затоа што во нашите општества вистината е многу есенцијална. И ако преминеме во еден свет каде што повеќе нема да можеме да направиме разлика што е вистина, а што лага, мислам дека тоа ќе биде многу загрижувачко. И верувам дека во овој момент треба на тоа да се посвети внимание. И секако постојат и други нешта, како нашата приватност и така натаму. Ово што го кажате, професоре, во однос на тие дипфейкови или во однос на креирање на лажни содржини и лажни вести е навистина загрижувачки, особено што веќе имаме технологија која не може да препознаете дали е вистина или не е вистина. Гледаме дека некои компании се обидуваат да воведат некаква регулатива, но не сум сигурен дали тоа доволно го прават државите. Дали мислите дека тука треба да се поработи повеќе? These concerns that you talk about, especially about deep fakes and false narratives, false news, false information, is very concerning because especially what is going on in the world right now, because maybe we are hearing every day that we are on the brink of the Third World War, on the nuclear war, etc. We saw what is happening everywhere. So when we are talking about these false narratives, we can see that maybe some companies like Google, for example, are trying to set some standards, some regulative in this sector, but I don't see that governments are doing that enough, especially huge entities like European Union or United States, Great Britain, UK. Do the governments have to work more on that field to set the rules of the play? So I think this is something that governments are increasingly thinking about. За кое што владите многу размислуваат. Дефинитивно во Европската унија верувам дека разгледуваат некои прашања кои што се однесуваат на вештачката интелигенција, исто така и во Велика Британија. И гледам дека се обидуваат на различен начин да пристапат кон ова прашање. Верувам дека еден од предизвиците на технологијата е дека толку брзо напредува и многу е тешко од една легална гледна точка да останете во текст со истата. Но верувам дека сите многу ќе почнат да се посветуваат и да го адресираат ова прашање. И владите ќе почнат да се занимаваат со овие прашања и секако одговорноста за самата индустрија. Ние имаме овие компанија кои што имат пристап до огромна датабаза на податоци и една од загриженостите на луѓето во минатото е во однос на владењето и владите кои што ги користеле технологиите за надгледување. Например,
всушност имаше огромна загриженост за она кој што се нарекува наблюдувачки капитализам и често пати ние не знаеме како ова се користи, така што мислам дека има многу нешта овде за кои што индустријата треба да превземе одговорност, нешта за кои што владите треба да размислуваат во однос на некои нови легислативи, така што постојат големи прашања кои што ќе треба постојано, на кои што постојано ќе треба да се навраќаме и да ги одговараме. За да не завршиме со овие, да речеме, проблематичните делови од вештачката интелигенција, ајде да завршиме со една позитивна нота. Гледајќи кон еднината, што е она што вештачката интелигенција најмногу ќе смени во следнава декада? Како ќе ги смени нашите животи, можеби да се фокусираме на позитивните аспекти. So, let's not end the conversation with a grim note. Let's try to look on the positive side for the end. How will AI change our lives in the next decade or so? How will impact on our lives on a, let's say, positive way? Yeah, I think there is huge potential for AI to have a positive impact in our world. Голем потенцијал за вештачката интелигенција да остави нешто добро. Мислам дека едно од полињата е медицината. Ако ги погледнеме последните Нобелови награди во однос на хемија и физика се доделени заради напредокот на вештачката интелигенција. И една од тие награди беше за тоа превиткување на протеини. Тоа е едно многу значајно научно напредок. Тоа на еден начин е превиткувањето на протеинот како една секвенца од аминокиселини кое што понатаму одлучува како протеинот ќе функционира и неговата улога која што ќе има во нашето тело. Така што тоа беше еден многу голем научен проблем и преку користењето на овие технологии беше решен. Така што има многу големи потенцијални бенефити во полето на медицината. Например, за развивање на нови лекови, протеини исто така и да ни овозможи да најдеме лекови за најразлични болести. И малку по-генерално во полето на медицината да има можност да предвиде, да диагностицира кои третмани би можеле да се користат кај одредени пациенти, така што верувам дека ќе гледаме многу од бенефитите на вештачката интелигенција и постојат различни други бенефити затоа што вештачката интелигенција многу се користи во науката. Затоа што имаме многу податоци кои што таа ги прибере и напредокот ќе го гледаме допрва. Например, со климатските промени, каде што технологијата може да биде користена. Иако постои таа загриженост дека технологијата користи многу енергија, но може да ни помогне да најдеме подобри материјали, да развиеме, например, подобри батерии за користење на енергија и поефикасно користење на енергијата. Така што верувам дека има многу голем потенцијал од користењето на вештачката интелигенција. Постојат загрижености кои што се многу легитимни, но исто така постојат и овие огромни бенефити за човештвото. Така што вистинскиот предизвик е да се користи технологијата да се постигнат овие добри бенефити, а да се избегнат потенцијалните проблеми. Професоре, ви благодарам за ова интервју. Се надевам дека разјаснивме доста работи за гледачите, дека доста научија и се надевам дека не ги исплашивме малку, но сепак еве може да видат што е она што ќе им донесе benefit od koristenja na veštačkата интелигенција. So, Professor, thank you for this interview. I hope that we make some things clearer for the viewers. I hope we didn't scare them a little bit, but for the end, I think that
they are seeing the benefits of AI and a glimpse of the future that it might come. Thank you. Thank you.